вечер. Централно издание на Дневникот на регионалната телевизија У2. Продолжениот викенд во Охрид направи вистински бум на плажите, рестораните, кафулињата и хотелите. Скоро и да нема слободно сместување. За гостите Охрид е вистински рај на земјата, а за газдите пак полн погодок за голем профит. Поврзаниот викенд го пренаполни Охрид со енормен број туристи. Хиткај туристите се плажите со ланч барови, новите модерни плажи барови кои нудат беспрекорни услуги. Тоа го потврдуваат самите туристи кои за Охрид велат дека е рај на земјата, а угостителите пак преку нивното задоволство во екот на сезоната си ги полнат на големо џебовите. Овој викенд задоволството е обострано. Најсигурно е дека охридските газди ќе се офајдат на големо, затоа што грубо пресметаните бројки вела дека околу 30.000 туристи веќе одмараат на Охридската ривиера. За нив овој викенд е можеби и најпрофитабилниот во целата сезона. На Тропикана има туристи од секаде. Задоволни сме од досега сработеното. Работиме и со забави, журки, значи претежно денски, и се надевам дека ќе има следно уште во поголем број. Има огромна разлика со оглед на тоа што е добро времето. Продолжен викенд. Па лежалките се фул од 10 сато са бајле. Значи, да, дури имаме и со резервации од претходниот ден. За туристите, целокупната услуга на рестораните, плажите и баровите е на високо ниво. Велат, цените идентични како и во грчките туристички центри, но вредни за релаксацијата која добиваат токму овде. Одлично, супер си поминуваме тука, забавно е, има навечер добри журки. Вчера Саша Ховачевич, сварно, убава атмосфера. Па пред да дојдеме во Охрид, бевме малку до Грчка. Успоредба со Грчка, тука така се цените. Пиење на плажа, кафе, тука така се цените. Единствено што смештајот може би е малку поефтин. Па све е супер, ко сег дека исто. Користите лежалки на плажа? Редко. Зашто? Па поубаво е на маса. Супер! Додаваат дека Охрид, иако познат по скапите летни услуги во угостителството, сместувањето и не ги чини онолку колку што се шпекулира. Проблемот деновиве е што скоро 99% од сместувачките капацитети веќе се пополнети, па се јавува доза на нервоза кај гостите. Идентична е ситуацијата на плажите, скоро и да нема празна лежалка, место во бар или ресторан. Дополнителен хаос се очекува во следните два дена, затоа што предстојниот празник Илинден по традиција го полни Охрид до последното место. Ризично ќе биде и во вторник навечер, кога граѓаните масовно ќе се враќаат во своите домови. Тогаш, традиционално гледката иста, километарски колони на патиштата и повеќе часовен метеж пред патарините. Македонците, особено оние повозрасните, по непишено правило, плажите и Охрид го користат за излет и пикник во парк со најблиските, со помош на свои реквизити. Полетувањето многу често знаат да го остават сето ѓубрело сфрлано. Екипата на У2 денеска се фрли во акција со цел проверка на кој ниво е еколошката свест кај туристите. Голем е бројот на гости, претежно македонци, кои одморот на Охридската ривиера го користат за пикник и излет со најблиските. Најчесто ги избираат камповите, но преферираат и седенки со собствени реквизити во парковите близу плажите. Македонците по стара лоша навика се познати по недоволната хигиена на отворени простори. Честопати објективот на нашата камера, поготово на прослава на неколку празници кои по традиција се прославуваат во природа, за жал ја има сним имено несвеста на некои граѓани кои од падоците од прославата не ги средуваат на означеното место. Лименки, ѓубре, расфрлани кеси и слични штетни материи знаја да останат во зеленилата и парковите. Но по се изгледа еколошката култура на македонците почна да се крива на многу повисоко ниво. Денеска се фрливме во акција да истражиме и провериме колку нашите гости во Охрид се грижат за хигиената во парковите и плажите и што и како оставаат зад себе. Сите потврдија дека отпадоците ги складираат на правилните локации. На обавезно. Тоа не е приоритет. Да, ги собирате отпадоците? Обавезно. Обавезно. Да. А што мислите, дали луѓето околу вас, еве овде имаше и други, го прават ли они истото? Но, мислам претежно да. Редко некој така го става. Ипак свеста оди по нагорна линија. Кажете ми, дали се грижите за екологијата, еве после која ќе се заминете, ги собирате? Сигурно.
Гостите додаваат дека самата чистина на одморалиштата и плажите не дозволува тие да не се однесуваат совесно. Останува да видиме колку нивните одговори ќе се потврдат како точни кон средината на неделава, кога Охрид малку од малку ќе се подиспразни и кога парковите наменети за излет и рекреација ќе се подиспразнат, па сите грешки и вистини ќе излезат на виделина. Децата од градинката Билјана веќе некое време се префрлени во објектот Лихнида. Во градинката се уште се шири непријатна миризба поради проблем со канализационата мрежа на зградата која се наоѓа над објектот на градинката. Розе Костевска, директор на детската градинка Јасна Ристевска, апелира до жителите на оваа зграда и фирмата која ја одржува. Што е можно побрзо да се реши овој голем проблем со цел децата да се обезбедат услови за враќање на децата во градинката. Најмладите дечиња од детската градинка Билјана моментално се префрлени во градинката Лихнида. Розе Костеска, директор на јавната општинска установа детска градинка Јасна Ристеска, истакна дека децата мора да бидат префрлени во друг објект поради проблемот со непријатната миризба која се шири, за кој веќе се утврди дека не е од градинката. Станува збор за проблеми во канализационната мрежа на зградата која се наоѓа над објектот. Она што требаше да го направиме ние како институција за грижата за просторот, воздухот, прочистување и сето тоа што е во доменот на работата на градинката, со помош на локалната самоуправа и со помош на јавните предпријатија е средено. Проблемот останува во однос на непријатната миризба која што се уште се шири од зградата, од подрумите на зградата. Костеска истакна дека она што е во рамките на надлежноста на локалната самоуправа и градинката е веќе превземено, а се очекува да се интервенира од фирмата која ја одржува зградата со цел да се обезбедат услови за повторно враќање на дечињата во градинката Билјана. Од таа причина веќе ги се известени родителите, уште еднаш ги замолувам, значи да имаат малку разбирање. Ова преселување на дечињата од објектот Билјана беше интервентно, моравме така да реагираме со цел да имаат пријатни услови за престојан, да не престојуваат во фекалии во непријатна миризба. Директорката додава дека веднаш по отстранувањето на овој проблем, децата ќе бидат вратени во градинката. И ова година се наплаќа за влез на Галичица. Од јавното предпријатие велат дека луѓето веќе ја прифаќаат ова одлука и сваќаат дека треба да се инвестира во заштита на природата и природните богатства што ги нуди Националниот парк Галичица. Посетителите може билетите да ги купат на два пункта, а парите кои се собираат од влезниците се користат за поголема заштита на паркот и за одржување на хигиената во истиот. И оваа година нема бесплатно уживање во природните убавини на Галичица. Имено јавното предпријатие Галичица и оваа година го воспостави ценовникот со кој за секоја посета во Националниот парк се наплаќа одредена сума на посетителите. Од Националниот парк велат дека оваа мерка е од превентивен карактер и средствата кои се собираат од наплатата на билетите се користат за поголема заштита на паркот и за одржување на хигиената во истиот. Ценовникот е 30 денари за влез на во паркот. За еден посетител, за групи или за други аранжмани имаме специјални попусти и за посета на специфични објекти пак и се други цените. Така луѓето полека го прифатија тоа реалноста дека треба да се инвестира во заштита на природата и значи се повеќе интересот и на луѓето што се прави значи за нивно добро, за нивни добар престој во паркот. Низ Галичица постојано има присутни ренџери кои контролираат и патрулираат на целата територија на паркот. Билети може да се купат на двата пункта лоцирани на влезовите на паркот, едниот од Ресенска страна во Стење, а другиот од влезот на магистралниот пат Охрид Свети Наум. Паркот е нонстоп под контрола, под мониторинг на чуварите на паркот, односно ренџерите. И тие се секојдневно во паркот, во теренот на паркот. Исто така на два пункта имаме значи воспоставено влез и тука значи контролата е максимална, пошто во секој момент има таму луѓе кои вршат контрола и односно мониторинг на посетите на паркот. Ценовникот беше донесен со одлука на јавното предпријатие во 2013 година, а истиот почна да се спроведува од 1 јуни 2014 година.
Сообраќајна незгода се случи по Планево околу 19 часот во Охрид. На улицата Живко Чинго во село Велгошти по Планево се случи сообраќајна незгода во која учествувале две возила, марка Audi и марка Peugeot. Од затекнатите граѓани добивме информации дека најверојатно причина за несреќата била неприлагодена брзина и дека едно лице е повредено при што интервенирала брзата помош. Екипи на СВР Охрид вршат увид за расчистување на причините за оваа незгода. Колона возила го преплавија Охрид и патните коловози. Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот апелира до сите учесници во сообраќајот да бидат максимално посветени и предпазливи, притоа почитувајќи ги највнимателно сообраќајните правила, со цел ланската црна статистика на патиштата да не се повтори. Колона од возила викендов го преплавија Охрид. Туристи наши и странски, балканци и европејци. Поради метежот кој се создаде на испатните коловози, Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата испраќа апел до сите учесници во сообраќајот да бидат максимално одговорни и внимателни, да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да ја прилагодуваат брзината спрема ограничувањата и условите на патот. Брзото возење, алкохолот, заморот, несоодветното растојание, неправилно то престигнување, лошиот правец на движење и технички неисправно возило, честопати знаат да бидат кобни и пресудни во сообраќајните незгоди, па од таа причина се молат возачите максимално да ја почитуваат сообраќајната култура. Апелот се однесува до сите оние кои патуваат на подолги дестинации, да го организираат своето патување, да земат ден одмор пред патувањето, да патуваат одморени и наспани, да избегнуваат да патуваат во делови од денот кога температурите се највисоки, да прават почести паузи и да бидат сконцентрирани и активни учесници во сообраќајот. Состојбата според неновите статистики е алармантна, поготово во летниот период, кога по некоја лоша традиција доаѓа до двојно зголемување на црната статистика, односно до двојно зголемување на бројот на сообраќајки и двојно зголемување на бројот на загинати и повредени лица. За првите 6 месеци од 2016 година, според статистиката на Републичкиот совет, вкупно 65 лица го загубиле животот во сообраќајни незгоди. Во текот на месец јули оваа година, исто така голем е бројот на лица кои го загубија животот во сообраќајни незгоди. Во месец август минатата година, дори 20 лица го загубиле животот на патиштата во Република Македонија. Од таа причина време е секој учесник во сообраќајот да го презеде својот дел од одговорноста. Крајно време е да се изгради личен пристап и придонес за поголема безбедност на сообраќајот на патиштата, кој ќе биде позитивен пример за другите учесници во сообраќајот. Крајно време е да се каже стоп за насилната смрт на патиштата. Наша заедничка обврска е да не дозволиме црната статистика од месец август 2015 година да се повтори и оваа година, се вели во апелот од Советот за безбедност. Целта е да се действува со повисоко ниво на свест, со повисоко ниво на лична одговорност на секој учесник во сообраќајот, да со поинаква култура, етика и личен пристап кон безбедноста на сообраќајот на патиштата, бројот на настраданите лица на патиштата во Република Македонија значително се намали. Вкупно 595 граѓани заклучно со денеска до 13 часот се пријавиле во Државната изборна комисија за да го регулираат своето избирачко право. Од пријавените, како што информираат од Државната изборна комисија, 142 лица се обратиле во подрачните одделенија и канцелари или во дополнителните канцелари на Државната изборна комисија. Додека 453 граѓани, пријавувањето го остварили преко веб апликација на комисијата. Навкупно 39502 граѓани не им се совпаѓаа податоците при вкрстените проверки за прочистување на избирачкиот список и беа ставени на посебен список. Тие имаат рок до 19 август да се пријават до Државната изборна комисија за да го регулираат своето избирачко право и да достават валиден личен документ за проверка, пошто ќе бидат вметнати во избирачкиот список. Саша Ковачевич ги наполна срцата на неговите фанови на концертот на Билјанини извори кој се одржа вчера вечер. Најдобро озвучување, перфектна сцена и перфектната интерпретација на Саша допринесе неколку илјади фанови да уживаат во она кое долго го очекува. Ова е моментот, најмалку 20 илјади фанови долго го очекува. Вечер, која вечно ќе ја помнам.
лудило до бесвест или треска во саботната вечер. Ова се коментарите на фоновите на миленикот на женската популација Саша Ковачевич, кој на 30 јули на Билјанини извори одржа спектакуларен концерт на кој присуствуваа неколку илјади обожаватели на хитовите «Случаен лапсус», «Нок на бладне», «Бранан», «Каде само мојата љубов», како и неговата песна која го носи насловот «За малку твој». По неколку концерти низ Република Македонија, Ковачевиќ вели дека во Македонија се чувствува како дома, бидејќи овде и е најтопла публиката. Па феноменално забаво, као и сваки пут. Овде се осеќам као као да сум домаќи, така да ми е сваки пут феноменално и надам се добром проводу. Како ви се допаѓа Охрид? Па нисмо први пут овде, така да веќе смо упучени са охридском публиком и генерално са Охридом, така да се увек радуемо сваком наредном доласку. Охриджанки? Феноменални, наравно, као и целој Македонија. И посакувам го в концерт. Желим вам да уживате подјенако као и ми. Неговиот бенд веќе со години соработува со Саша Ковачевиќ, но за некој од нив ова е прва соработка. Па како ко, има више из разних периода сме доаѓале, али по пар година, 5-6 така. Како? Колку време сте со него? Да, да. Колку време сте вие? Ја. 6 години. И како е да се работи со Саша Ковачевиќ овие 6 години? Добро е. Ужива. Саша и ја зарадуваме веќе скоро 10 година. И како е во тие 110 години? Као да е јуче почело, предивно. Ја нека много волим, он је диван дечко и лак је за сарадњу, добар је за сарадњу, тако да ми је задоволјство. А, ја сам, ово је моја прва година, да. Како помина ова година? Фантастично, фантастично. Мислим, ја се Сашом сарадњем већ дуже време у студио, око музичке продукције, али ово је прва година свирачки са Сашом, али супер је, дивно је, стварно. Не је важно каде Саша пее, таму каде што је тој, таму сме и ние. Ово се само дел од коментарите на неговите фанови. Кажи ми, дали си прв пат на концерт на Саша Ковачевиќ? Стоти пат. И како се концерти? Најдобри концерти. Најдобри. Не се откажува секој да го Не се откажувам. Најдобри песни има Саша Ковачевиќ. Најголем. Најдобро озвучување, перфектна сцена и интерпретација на Саша допринесе неколку илјади фанови да уживаат во она која долго го очекува. Турнејата на Саша Ковачевиќ из Република Македонија беше во организација на Авалон Продукција. Во галеријата на Центарот за култура Григор Прличев во присуство на голем број влюбеници во уметноста беше отворена ликовната изложба «Мандала» на Сонја Чингарова-Фотева. Чингарова-Фотева е македонски автор, дипломирала историја на уметност и археологија на Филозофскиот факултет во Скопје. Од 1991 година сликарството станува нејзина определба. Автор е на повеќе самостојни изложби од 1993-та, па се до денес во Македонија и надвор од неа. Отворена ликовната изложба «Мандала» на Сонја Чингарова-Фотева. Изложбата беше во рамки на фестивалот «Охридско лето», а се одржа во галеријата на Центарот за култура Григор Прличев во присуство на голем број љубители на оваа уметност. Чингарова-Фотева истакна дека фокус на нејзиниот интерес и проучување се различните културни наследства и филозофии кои ги преточува во своите сликарски дела. Темата «Мандала» е голема и неисцрпна. Мене од секогаш ме интересираше да видам што има позади брокатната завеса. Значи, најсуштинските филозофски прашања пробав да ги решам на начин на кој што мене ми е дадено, значи со боја и со цртеж. Чингарова-Фотева вели дека ова е нејзина втора изложба во Охрид, за која се надева дека им се допадна на посетителите. Дојдов до тоа дека наедноставно може да го спојам кругот и квадратот. На тој начин, сакав да прикажам како се добива спојот на нашата
земна и духовна природа. Значи, пораката е себе трагањето и себе истражувањето. Првиот дел од изложбата, односно пеперутките, кои се спојат црна и бела боја, како и лавиринтот, се насликани баш во Охрид. Чингарова Фотева е автори на повеќе самостојни изложби од 1993 година па се до денес во Македонија и надвор од земјава. Денеска во Охрид се трчаше финалната петта трка од летната серија трки на плажа низ Македонија Бичран 2016. Предходно вакви трки се одржаа во Скопје преспа до Иран и Маврова, а настанот има за цел да го популаризира активниот спортски живот во летниот период, кога луѓето се на одмори на плажа. Beach Run е серија на трки која се одржа на пет локации покрај вода во Македонија, односно Скопје, Преспа, Дојран, Маврово и Охрид, во текот на јули 2016 година, во вид на летна лига во трчање на 5 километри. Денеска во Охрид се трчаше финалната петта трка од летната серија трки на плажа низ Македонија Beach Run 2016. Ова беше првата летна лига во трчање, професионалци и рекреативци, 5 градови на 5 километри. Трчавме во Скопје покрај Кеј, трчавме во Претор, трчавме во Дуран, трчавме во Маврово и трчавме са Бајлево во Охрид. Преубаво поминавме, имавме околу 200 учесници во сите трки, некои доаѓа на една, некои на сите, некои на неколку. Веќе ги имаме победниците во групна, за целата лига, во глупен пласман. Победник на трката во Охрид беше Атанас Анчески. Од дамите прва на целта пристигна Марија Стојановска. Во генерален пласман, од сите пет изданија кај дамите победник е Марија Стојановска. Додека во машка конкуренција, победи Игор Јакимовски. Но оваа трка учество зедоа голем број охриѓани, а меѓу нив беа и тимот од фитнес центарот Fitform, кој пред камерата на Одва го искажаа своето задоволство од учеството на оваа трка. И се пријавивме пет души кои успеавме да ја завршиме трката до крај, не се откажавме ниту еден. Не бевме најдобри, пошто сепак ние сме аматери за маратони. Трчањето беше доста напорно, пошто јас не се занимавам со трчање на маратони, да се занимавам со бодибилдинг пред се, значи професионално бодибилдинг ми е пред трчањето. Да, за прв пат учествував на ваква една трга и ми беше задоволство, значи да учествувам, супер си поминав. Јас, значи, редовно вежбам, имам кондиција, така да за то време истрчав супер. Настанот има за цел да го популаризира активниот спортски живот и трчањето во летниот период, кога луѓето се обично на одмор и на плажа. Серијата Beach Run 2016 го става трчањето во контекст на плажата и можностите за спорт и рекреација што таа ги нуди. Токму затоа во серијата се застапени петте најпопуларни дестинации покрај вода во Македонија. Охрид е домакин на 10-тото јубилејно издание на Бич Волейбол, кој годинава се одржува на терените од плажата Бафало Бич. Ова година на турнирите се пријавени над 70 тимови од Македонија, Бугарија, Косово, Србија и Албанија. Во Охрид деновиве се одржува отвореното првенство во одбојка на песок Бич Волейбол Охрид 2016, што представува 10 годишен јубилеј на овој спорт во Охрид и Македонија. И оваа година на турнирите се пријавени тимови од Македонија, Бугарија, Косово, Србија и Албанија, а сите се надпреваруваат за подиумот кој носи вкупен награден фонд од 1000 евра. Меѓутоа, сметам дека одбојката на песок во Охрид навистина е синоним веќе 10 години. Некогаш побогато ја правиме, некогаш малце поскромно, се зависи, нели, од финансиите. Меѓутоа, оваа година, иако малку скромно финансиски, меѓутоа страшен квалитет имаме. Значи и во јуниорска, и во рекреативна категорија, меѓутоа професионалците и професионалките навистина доаѓаат, се сериозни играчи, репрезентативци, доаѓаат од Македонија, од Бугарија, од Албанија, од Косово.
одлично одбојка се игра, значи ги поканувам сите оние кои што се денеска тука во недела финалето мажи и жени од 16 до 17 часот. Супер одбојка е. Целта и желбите на организаторот се догоди на турнирот да прерасне во сериозен меѓународен турнир, кој ќе биде пријавен во Меѓународната одбојкарска федерација, со што истиот ќе допринесе одбојката на плажа да стане амбасадор на градот и преку истата да се привлечат што повеќе туристи и љубители на спортот. Во вестите од спортот ве известуваме и за традиционалниот меѓународен ракометен турнир во Струга, кој оваа година ќе го има своето 44-то издание, а ќе се одржува во периодот од 17 до 20 август. Во спортскиот блок и за тенискиот АТП Роджерс Куп во Торонто, каде светскиот рекет број 1, србинот Новак Ѓоковиќ, обезбеди финале со владувајќи го Монфилс. Металург ќе биде носител на групата Б на 44-то издание на традиционалниот струшки ракометен турнир, што ќе се игра во текот на следниот месец. На реновираното игралиште на женска плажа повторно ќе може да се проследи интернационален состав на екипи. Па така, покрај Металург, дел од групата А ќе бидат и романскиот прволигаш Стеауа, како и тимот на Ал Шабаб од Обединетите Арабски Емирати. Нешто посилна се очекува да биде групата А, каде силите ќе ги одмерат африканскиот клуб од Тунис, францускиот тим Шартер, како и Аликсас од Шведска. Вообичаено најдобрите екипи од секоја група ќе се сретнат во големото финале, додека второпласираните тимови ќе ги одмерат силите во меч за третото место на овој турнир. Струшкиот турнир летово ќе се одржи во периодот од 17 до 20 август, а лани титулата ја освои францускиот прволигаш Сесон, кој годинава нема да ја брани титулата. Во дневникот на регионалната телевизија УДВА, графички приказ на временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте централното издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија и имајте пријатна вечер.